Драматично видео за подметнат пожар во Амазонија од страна на бразилскиот председател. Со ваков наслов на социјалните мрежи, но на неколку светски интернет медиуми, се шири видео на кое хеликоптер исврла искри и намерно пали шумски предел. Видеото го пренесува и одредени портали во Македонија. Но веста е лажна, иако видеото всушност е вистинско, но не се работи за пожарот во дождовната шума. Ово видео е снимено уште во 2018 година во Канада. Автор на снимката е Том Ардуини, собственик на компанијата Ардуини Хеликоптерс, која учествуваше во локализирањето на пожарот во август минатата година во канадската област Британска Колумбија. Ардуини за Associated Press потврдил дека е нивно видеото и дека го снимиле минатата година. Вели дека при локализирањето на пожарите постои ваква тактика со која се формира обрач за полесна контрола на огнената стихија. Но пожарот во Амазонија е вистински и продолжува да гори. Председателот на Бразил и натаму со преписки со светските лидери кои понудија помош, но и упатија критики на негова адреса за ненавремена и лоша реакција. Пред да прифати било каква помош, тој бара извинување пред се од председателот на Франција Емануел Макрон, кој беше домаќин на G7, каде освен за други теми, се расправаше и за пожарот во Амазонија. Погледнете, пред се, господинот Макрон треба да ги повлече навредите што ги упати кон мене. Прво тој ме нарече лажго. И тогаш, за информациите што ги изнесов за нашиот суверенитет над Амазон, се е уште отворено прашањето. Значи да се разговара или да се прифати нешто од Франција, што може да биде со најдобри можни намери, тој ќе треба да ги повлече навредите за да можеме да разговараме. 20 лидери во последниве денови се во лична војна. Болсонаро го исмеваше физичкиот изглед на сопругата на Макрон и го обвини францускиот председател за непочитување на суверенитетот на Бразил. Макрон го нарече Болсонаро лажливец и рече дека бразилските жени веројатно се срамат од нивниот председател. Пожарите во Амазон создадоа глобална криза, а бразилскиот лидер ја губи популярноста и се повеќе изолира на меѓународната сцена поради неговиот пристап кон пожарот. Огнената стихија која ја зафати Амазонија предизвика бурни реакции во целиот свет со оглед на тоа дека преисториската шума се смета за бели дробови на планетата Земја.